Престојнава недела ќе имаме последно кафе со претседателот на Алијанса за Албанците Арбен Таравари и јас му посакувам сѐ најдобро. Ова го изјави премиерот Мицкоски, со што потврди дека досегашниот министер за здравство заминува од владата, но и потенцираше дека мнозинството е стабилно. Мицкоски вели, Таравари одлучил да се врати во преградките на Демократската унија за интеграција, но тоа не било одлука на членството на неговата партија. Господинот Таравари и неколкумина околу него се одлучени да се вратат во преградките на Али Ахмети и Демократската унија за интеграција. Јас можам само да му посакам среќа и се надевам дека ќе имаме една завршна средба во текот на следната недела на која што ќе сумираме што е тоа што е направено. Најмалку што очекував е да се врати назад во преградките на Али Ахмети и останатите, но тоа е сепак негова одлука и убеден сум одлука на малкумина и дека тоа не е одлука на членството на Алијанса за Албанците. Но дали ова значи дека би можело дел од министрите, но и пратениците од редовите на партијата на Таравари сепак да останат во власта, или пак ќе се приклучи друга партија во мнозинството, Мицкоски не прецизираше. Дали тоа значи и што значи, времето ќе покаже. Владата е стабилна, владата има близу две третини поддршка во парламентот и Таравари во изјава за ТВ21 вели дека Мицкоски е под притисок на, како што рече, останатата група на Албанците во владата, поради неговата одлука да оди сам на локалните избори. Тој вчера и на отворањето на канцеларијата на Алијанса за Албанците во Бутел рече дека за него не е проблем заминувањето од владата, бидејќи не значи ништо ако си во неа, а не одиш по европскиот пат. Премиерот Мицкоски беше и е под голем притисок во последно време поради неколку работи и ми е жал кога слушам дека и тој паѓа како жртва на овие суеверија. Единствената вистина е дека ние како партија решивме да излеземе со посебни советнички листи на локалните избори. Оваа одлука не беше добро прифатена од албанската група во владата и подигнаа илјада алиби. Ние не сакаме повеќе да бидеме дел од оваа клима на трачеви и теории на заговор што се создаде. Тие албански политичари што се во владата, за жал, не можат да се променат, тие се наследници на стариот политички менталитет. Сепак јас лично ќе разговарам со господин Мицкоски за да му ја објаснам јасно и прецизно нашата одлука. За излегувањето на Таравари од владата деновиве зборуваше и Билал Касами од Вреди, кој рече дека претседателот на Алијанса за Албанците заминува, но дека некој од партијата кои не се согласуваат со него може да остане во власта.